إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. Zato dobroto delo ne znaš koje delo će te spasi na sudni den. Ne znaš koje delo će te spasi na sudni den. I ne smeš nijedno da go omalovažuvaš ili pak pocenuvaš. Postoje jedan mnogo jak primer koji se spomnuva deka se slučil na jedan čovjek po ime Ahmed ibn al-Miskin koji živeo u Bagdad, a bil od tabi'in, od ta generacija koja je pofalena od strana na pejgamber sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je Ahmed ibn al-Miskin kaživo za sebe, ka sedam dana nemavme što da jedeme jaz, žena i dete, malečko dete. Sedam dana nemavme ništo što da jedeme. Pa izlegov nadvor kada je prijatel po ime Ebu Nasar, da mu rečem kućata što imav, drobna kuća, stara kuća, ne mnogo vredna kuća, da mu prodadam, da mi dade nekoj dinar da se nahranam i da zaminam u drug grad, u drugo mesto, za da tamo go baram riskot i na fakata. Dođov kaj Ebu Nasar, mrekov Ebu Nasar, mrekov, sedam dana nemam je kasnato ništo, niti jaz, žena i dete. Kućata što ja imam, to je celiot imot. Ta je stara, međutom to ako imam. Da ti ja prodadam, da mi daš nekoj dinar, a jaz planiram da se ocelam na drugo mesto. Ovoj čovjek Ebu Nasar, njegovijot prijatelj, drugar, veli, slušaj, ja nemam plan za kupovanje, ama eve ti dve korki lep. Dve korki lep. Među njiv, hoj, slatko. Samo dve korki lep imam i slatko među njiv. A utre će razmislam da li će ja kupam ta kuća ili ne. I čovjekov, Ahmed ibn al-Miskin, radost. I zema tije dve korki vnatre, slatko, da ga odnese doma na nekoj način, da ga zasiti, da im dade parče lep na žena mu i maliot sin. Odeći popat, koga ga srećava jedna žena so malo dete. Žena so malo dete. Vika, ja Ahmed, o Ahmed, imaj milost kod nas. Kaj ženo, što se kaže? Reče, ova dete jetim. Nema kasnato parče lep. Premnogo je gladno. Pa imaj milost na Allah. Daj mu nešto što Allah ti dal da se nahrani. Toga što se sjetim na sebe si. Jaz doma imam žena i dete što nemat kasnato. Napad, sega ispit, test. Ako im dadam njim, pak doma nema što dotnesam. V toj moment vika Allah mi go omek na srce. Ovdje kaj sega prašanje to. V ovoj moment Allah vo niv dvajca, znači vo ženata i vo toj jetim, Allah mi go pokaža džennet. Na način, ako podeliš na ovije dvajca, ti go imaš džennet. I vika gledam jetim plače, a žena me moli za korka lep. A jas imam samo dve korki lep među njiv, hulj, slatko, džem. I na kraju vidim ti dadov. Kojem ti dadov, ženata od radost počne da plače. A pak detet od radost počne da se smeje. I trgna vika, ama sega sam veće bezo. Od jedna strana se radovam što pomognam, ama od druga strana mislim se kako će odam doma. Odeći popa taka zbunet, koga dođa Ebu Nasar, toj čovjek što mu dade korka lep, i mu vika, ej ne, ente je Ahmed, kada si ve Ahmede? I što? Vika, dojde jedan trgovec od Horosan. Horosan je deneska grad u Iran. Reče, došlo su kamili natovarani so razni vidovi na hrana. I te bara tebe. Zašto? Reče, odi prašaj. Koga stigna Ahmed ibn al-Miskin, kaj toj čovjek, trgovec od Horosan, reče, što je rabota? Reče, pred 30 godini, ja si tvoj tatko, pred me drugari. Ja si tvoj tatko,
бевме другари. Сакав да правам трговија, немав пари. А татко ти твој имаше пари. Па ми рече, јас не можам да правам трговија, еве ти пари. Со услов, ако спечелиш, попола да го делиме тој профит. Значи, тоа е дозволено шеријатски. Човек нема пари, меѓутоа има труд. Ти му даваш пари, нема видна камата, туку под услов, ако спечелиш, ќе го делиме. Ако не, Аллах имане. Вика, јас живеја во Багдад, немаше перекет, немаше риз, немаше нафака. Отидо во Хоросан, во Иран, и таму трговијата ми почна. Што толку многу Аллах ми дал перечет, и еден ден се сетив, половина што го имам спечалено, да го вратам на твојот татко. А неговиот татко веќе поминал, преселил на Ахирет. По овие камили, со нивната храна, се што е на нив, тоа е своот татко ти наследство да си јадеш, да си пиеш. Ахмед ибн Мискин го прифати тоа наследство татко му и се радува. И веднаш се врати назад кај таа жена да бара и тоа дете јетим да им одреди секој месец јадење, пиење. Почнал да гради џамии, почнал да помага, почнал да прави многу добри дела. И една вечер изморен легнува да спие. Кога легнува Ахмед ибн Мискин да спие, која гледа с кијамет ке еннема камет ил кијаме. Кијамет станал. Кијамет биднал. Секој човек по име и презиме да излезе пред Аллах. И во еден момент се слушна глас, нека излезе Ахмед ибн Мискин да полага рачун. И аз вика се насртав пред Аллах Джелле Джелалуху и вага. Вага да се мерат делата. Која се ставија делата мои и добрите и лоши дела. Лошите дела беа потешки од добрите дела. Јас имав направено џамија. Јас имав подомогнато сиромашни. Меѓутоа, за секое дело што сум го направил, имаше скриена страст. Што е скриена страст? Значи, ти си направил големо дело, ама ниетот која си го направил, не ти бил чист. И сега тие дела се големи на судни ден. Ама што не биле за Аллах, тие се лесни, не тежат на вале. И вика, лошите дела отежна добрите во воздух. И реков, нема куртур за мене, нема спас. Па потоа еден од мелеките викна. Рече, дали има некој добро дело овој човек, погледнете. И еден мелек рече, да, има. Што? Има една корка леб, две корки леб што ги дал, и меѓу нив сладко на една жена, сиромашна и јетим. Рече, клајте ги нив на вага. Ставете ги нив на вага. Кога ги ставија тие корки, на вагата, вагата почнела се движи. Реков, пак не може да ме спаси. Бидејќи дојде помалу да се движи. Тогаш дојдоа солзите на таа жена. Кога ја подерил, таа жена од радост почна да плаче. Кога ги ставиа солзите, вагата дојде паралелно, рамномерно. Ни долу, ни горе, заедно. Добрите и лошите дела. И реков, има ли спас за мене? Во тој момент вика Аллах Джелле Джелалуху, на смевката од тој јетим која му помогна му дадов, значи таа корка леб, и тогаш на смевката ја ставија мелеките на вага, на таз, и вагата на добри дела отежна, лошите дела во воздух, и се спасив со тие две корки леб и мало сладко што имало меѓу нив. А многу бројни други дела што ги правев, тие сите големи дела, меѓутоа слабниет, нечистниет, тие дела не вредаја ке Аллах Джелле Джелалуху. И што го спаси овој човек на судниот ден? Значи, во тој сон кој го викаме Ашичара, сон меѓу сон и јаве, го спаси мало дело, бидејќи тогаш поделил чисто, искрено за Аллах Джелле Джелалуху. И затоа доброто дело е најголемиот багаж за човекот кој може да му се најде и да му отежни вагата на добри дела на судниот ден кај Аллах Джелле Джелалуху. Во слава сина Мухамед ва алихи ва сахбиджи.